you been down here? What am I missing? Staring me right in the face. What am I not seeing? Обседнат полицаец е во трага на еден серијски убиец кој што убива по улиците на Њујорк. Но кога неговата ќерка мистериозно исчезнува, тој веќе прекинува со професионалните однесувања кон случајот и прави се за да дојде до убиецот. Go, go, go! Фабриката. Вечерва. Во 22 часот.